Осум пратеници му се потребни на владеачкото мнозинство за да се изгласаат уставните измени. Ова се проценките на министерот за надворешни работи Бујар Османи. А дали и како ќе ги убедат своите колеги од опозицијата да гласаат за, нема конкретен одговор. Османи смета дека сите барања на опозицијската ВМРО ДПМН се исполнати и тврди дека бугаризација во земјава не се прави со уставните измени, туку со одолговлекувањето на македонските евроинтеграции. Јас не гледам реакција од јавноста, од граѓаните, од експертските групи за содржината на уставните измени. Не гледам таква реакција. Ако имаше проблем со уставните измени, до сега ќе вриеше со пресконференции, со ставови на различни експертски групи, невладени организации, think tankови, дека има нешто проблематично во уставните измени. Тоа е најважно. Ајде да се вратиме на содржината. Дали има нешто проблематично? Тоа е првиот чекор. Опозицијската ВМРО ДПМН е пак порача дека пратениците што им фалат нема да ги најдат во нивните редови. Партијата останува на ставо дека нема да гласаат за измени како што вилат под бугарски диктат. Двотретинско мнозинство немаат. Ги повикуваме да се ги скратат макети и да ги стават предлог измените на гласање. Тука нека заврши нивната агонија, а потоа на избори граѓаните нека одлучат чиј концепт ќе го поддржат. Во меѓувреме уставните измени се во собраниска процедура, но собранискиот спикер Талат Џафери остави простор од како ќе се исцрпи расправата за предложените уставни амандмани да се заврши седницата и за нив да се гласа на ново продолжение, а не истиот ден кога ќе заврши расправата. Вметнувањето на бугарите во македонскиот устав е услов за реално почнување на преговорите на земјата за членство во Европската унија. Уставот може да се измени со двотретинско мнозинство од 120 члени од парламент во Скопје, но засега такво мнозинство нема.